Пробиштип го решава проблемот со гробни парцели, кој како приоритетен се наметна на крајот од минатата година, откако постојните гробишта повеќе не беа доволни за потребите на општината. Итно е извршена експроприација на соседната парцела, со што проблемот наречен гробно место, кој не е воопшто наивен, во оваа општина е решен за наредните 3 години. Бројот на гробни места со новите парцели е некаде околу 210 по планот на јавното комунално претпријатие 220, а сумата која што се исплати од страна на општина Пробиштип беше околу 770.000 денари, односно по метар квадратен се врши експроприација од 74 денари. Во меѓувреме, наскоро во употреба треба да биде пуштена и градската капела. Градската капела веќе е, да кажам, во една завршна фаза, односно веќе завршена, која што за многу кратко време ќе биде предадена во владење на јавното комунално претпријатие Никола Карев. Градската капела е со површина од 300 метри квадратни, опремена со ладилници по сите стандарди за погребалните услуги. Истата се гради на барање на граѓаните кои пред донесување на општинскиот буџет во рамки на форумите на заедницата се организираат со Швајцарската агенција за соработка и развој. Инаку, годишно во Пробиштип во просек умираат околу 200 овдешни жители. Само во последните 3 месеци од годината се регистрирани 30 смртни случаи.